Владимир Василевски Четкар, македонскиот гитарист кој живее и работи во САД, престојот во татковината го искористи за серија на концертни настапи по фестивалите и клубовите. Четкар, кој полека се го пробива патот на интернационалната сцена, соработувајќи со имиња како Джесто Фанг, Димитри Фром Парис и други, и настапувајќи во прочуени клубови како Нјујоршките Иридиум, Блу Ноут, Джез Стандард, веќе го завршува миксот за својот трет албум, а концертот во рамките на Битфест е дел од неговата концертна турнеја из Македонија. Тогаш се чувствувам најбоше може кога сум дома нормално, тука ми е тука ми се пријателите, семејството, како и секогаш веќе неколку пати сум настапил во Битола, повеќе пати традиционално да речам, и го обожавам градот, тука имам мемори, имам и фамилија, кои роднини, татко ми студирал во Битола, така да има работи кои ме поврзуваат со Битола и воопшто генерално дома никој не може да ти го замени, посебно кога семејството е тука. Моментално сте во припреми за третиот албум. Ајде малку повеќе информации да позборуваме за истиот. Сега моментално се микса материјалот во Њујорк и долго време ми требаше да го завршам материјалот, уште не до завршам, меѓутоа сега сум перфекционист и така мора да биде. Сакам да е све перфектно аранжирано, оркестрирано од моја страна, одпеано, освирано и да има многу позитивна енергија во албумот, така да полека ништо не може да изфорсираш и зимска промоција ќе има во Македонија. Се надевам тоа што повторно ќе дојдам во Македонија, во Битола, во Скопје, на сите други градови. Што е најголема инспирација на Четкар кога компонира? Животот. Позитивните моменти во животот. Кога ти дури кога ќе пиеш кафе со пријателки, пример, и не збори за нешто не битно, забораваш дека тогаш си најсрекна, дека немаш никакви маки, никакви проблеми, тие спонтани моменти, во тој генерално љубовта. Соработуваш со многу познати музичари во Америка, а денес ќе настапуваш заедно со еден наш познат музичар, значи Оливер Јосифовски. Како дојде до соработката со него? Оливер Јосифовски ми е пријател години, значи уште пред повеќе од 10 години првите настапи из Македонија со него токму ги правев. Тој студираше во Софија, јас студирав во Бостон и така се најдовме. Традиционално тогаш стално се работуваме периодично, сега поинтензивно на моја особено задоволство. И така и вечерот е вашиот граѓанин, битолченец. И другиот дечко е од Франкфурт, кој само што пристигна во Македонија. Покрај Јосифовски, на концертот настапи музичарот Бено Сатлер од Франкфурт, кој важи за еден од најдобрите германски тапанари. По концертот во Битола, Четкар најави настапи во Охрид и Скопје. Свирката во неговиот роден град Охрид ќе се одржи на 28 август за празникот Голема Богородица. Кон ова само ќе додадем дека Владимир Василевски Четкар полека си го пробива и патот на дискографските пазари во Латинска Америка. И со самото тоа, тој представува културен амбасадор на својата земја на неговите концерти широм светот. Повеќе информации за Битфест можете да прочитате на нивната официјална нет страна bitfest.mk или на нивната официјална фан пејдж страна на Facebook.